Здружението на пензионери на Кочани во саботата беше домаќин на пензионерите од Здружението на пензионери Центарот Скопје, со кое веќе втора година има воспоставено соработка. Средбата беше искористена за средба меѓу спортистите од овие две здруженија, кои меѓусебно се натпреваруваа во шах и стрелаштво. Меѓу шахистите подобри резултати покажаа шахистите од Здружението на пензионери од Кочани. Во дисциплината стрелаштво, женската екипа од Центар беше подобра од домашната екипа, а кај мажите екипата на Кочани убедливо беше најдобра. Секретарот на Здружението на пензионери Центар за ваквиот начин на дружење меѓу пензионерите од двете здруженија истакнува. Овај пат почнавме, ја проширивме тоа дружење со стрелците. За иднина, кога ќе дојдат во Скопје, планираме да вклучиме пикадо, табла и шах и натака ќе посоработуваме на поширока основа. Ги има и сакаат да се дружат. И временските услови сега во овој период, време на годишни одмори, не мора само по повод празнициве, а може и во други прилики по договор да се позачестат тие дружења. Инаку, Здружението на пензионери Кочани во саботата ја реализираше и традиционалната другарска средба, на која присуствуваа голем број пензионери и гости од соседните здруженија. Беше организиран и натпревар во сукање на зелник и подготовка на колачи. Изработените домашни ракотворби на пензионерките од Кочани беа презентирани на изложба во просториите на Здружението.